Средното општинско училиште Љупчо Сантов изминатата недела потпиша меморандум за соработка со Универзитетот од Нова Горица. Идејата за потпишување на соработката со овој престижен универзитет е дојдена од посетата на претставници од Универзитетот на Кочанската гимназија, кои извршиле презентација пред матурантите за бенефитите и начинот и поволностите кои ги нуди овој универзитет, изјави директорот на гимназијата Игор Христов. Соработката со Универзитетот во Нова Горица започна на тој начин што тие ни најавија посета за да ни се претстават пред матурантите со нивните програми. По претставувањето кај нашите матуранти од завршната година, четврта година, економска струка и општа гимназија, во неврзан муабет дојдовме до идеја дека можеме да се збратимеме и нашите ресурси и искуства да едни со други да ги пренасаме. Иако сме свесни дека ние сме средно училиште, а дека тие се универзитет. И тие имаат потреба од наши капацитети, како што и ние имаме потреба од нивните интелектуални услуги. Универзитетот располага со пет студии, пет вида на студии, како што се винарство, како што се природни науки, како што е инженерство и менаџмент, како што е уметноста на науките и астрофизика. Постојат студиски престои, односно летни школи, со кои што тие располагаат, во кои што се инкорпорирани средни училишта од Италија, од Босна и Херцеговина и едно училиште од Република Македонија. Ние веќе сме второто кое што влегуваме во оваа соработка, така да ни е предложено да како бенефит сите тие ресурси кои што тие ги поседуваат, ние да можеме да ги користиме. Како можеме да ги користиме? Со тоа што визитинг професори од нивниот универзитет може да доаѓаат на предавање, на соработка со нашите професори од една страна, наши ученици да можат да бидат присутни на нивните расположливи кампови и летни школи кои што ќе ги организираат, како и да ги користиме лабораториските услови, особено од областа на менаџментот и од областа на астрофизиката. Со овој меморандум учениците од гимназијата очекуваат да имаат одлична соработка и учества во разни проекти од областа на образованието, додаде Христов. Во однос на нашата соработка, ова е само старт, почеток. Можеме да аплицираме заеднички на престојните проекти кои што ни стојат на располагање во областа на образованието кои што ги нуди Европската Унија. Мислам дека можеме како прв чекор да добра основа да ни стои, нели, за една соработка. Инаку, матурантите од Средното општинско училиште Љупчо Сантов за време на презентацијата покажале голем интерес за поволностите кои ги нуди овој универзитет и можеби дел од нив ќе одлучат да го продолжат образованието во Нова Горица, што ќе значи добар почеток за остварување на соработката помеѓу гимназијата и универзитетот.